На 29. мај со почеток од 18 часот, битолската критична маса повторно се собира пред фонтаната кај музеот и го организира настанот Битола на точак. Битола на точак, всушност, е иницијатива која цели за подигање на јавната свест во Битола за користењето на велосипедот како урбано превозно средство кое може да се користи на секаде во нашиот град и во секоја пригода. Главните мотиви за оваа иницијатива се намалување на загаденоста во градот, растеретување на центарот од автомобили, нудење на алтернативи за финансиски заштеди, водење на здрав животен стил, планирани активности, ке се вози не поради самото возење, туку поради промовирање на велосипедот како стил на живот, поттикнување на надлежните за изградба и обележување на безбедни места за возење велосипеди, работилници за безбедност во сообраќајот, основно одржување на личниот велосипед, споделување искуство со други групи кои имаат слична цел. Доколку и вие ја делите оваа визија, приклучете се кон оваа иницијатива и дадете свој активен придонес.